Словачката престолнина Братислава брои близу половина милион жители. Лоциран е во југозападниот дел од земјата, распослан од двете страни на реката Дунав. Поради неговата местоположба и блискоста со австриската и унгарската граница, тој е единствениот град на светот кој граничи со две независни држави. Денешното име датира од 1919 година. Предходно бил познат под различни називи, пред се од странско потекло, Пресбург на германски и Пожон на унгарски. Словачката варијанта била Прешпорок, а првото забележено име датира од 10-тиот век, Брезала Успурц, што буквално значи замокот на Браслав. Братислава е политички, културен и економски центар на Словачка. Седиште е на словачката влада, собрание и председател, чија резиденција е сместена во централното градско подрачје. Отсуството на председателот од земјата се манифестира преку спуштање на државното знаме од врвот на палатата. Со својата импозантност и доминантна положба на плато високо 85 метри се издига Братиславскиот замок. Овој рид бил населен уште од самите почетоци на градот, па дури и од каменото и бронзеното доба. Исто така бил акропол на келтите, римска и словенска тврдина и политички, религиозен и воен центар на Велика Моравија. Камен замок не бил изграден се до 10-тиот век, кога регионот подпаднал под унгарска власт. Замокот бил претворен во готска структура во 1430 година, а едно столетие подоцна станал ренесансен замок. Повторно е изграден во 1649 година во барокен стил. Кога на власт била кралицата Марија Терезија, замокот станал престижен кралски престол. Во 1811 година изгорел во пожар и останал како рушевина се до 50-те години на минатиот век, кога бил повторно изграден во терезиски стил. Архитектонската структура на градот ја чинат средновековни зданија во комбинација со модерни облакодери. Повеќето од историските згради се наоѓаат во Стариот град. Стариот Братиславски хол е комплекс од три згради кои биле подигнати во 14-тиот и 15-тиот век. Во едната од нив обстојува градскиот музеј на Братислава, во непосредна близина на главниот и непознатиот плоштад, и каде се собрани и конзервирани сите позначени документи од историјата на градот се до крајот на минатиот век. Михајловата порта е изградена во 13-тиот век. Тоа е еден од најстарите објекти во градот. Единствено таа останала зачувана како дел од средновековната фортификација, над која се издига камбанаријата на црквата Свети Михаил. Повеќето барокни згради се изградени во втората половина на 18-тиот век. Во дел од нив се одвивале значени историски настани, како на пример мировни договори, или биле родени или престојувале значени историски личности, како што е оваа во која Моцарт го одржал својот прв концерт на 6 годишна возраст. Покрај нив во овој дел од градот се наоѓаат и катедрали и цркви, како што е катедралата Свети Мартин на западниот дел, чија фасада била дел од средновековниот одбранбен беден. Градена е од 13-тиот до 16-тиот век и служела како место за кронисување на унгарските кралеви од 1563 до 1830 година. Со својата масивност и 85-метарска камбанарија, длабоко надира во небеското синило. Веднаш до неја е куќата на Добриот пастир, градена во рококо стил и во која денес екзистира музејот на часовниците. Пред неа е споменикот на депортираните евреи во Втората световна војна, подигнат на местото на некогашното еврејско маало. Во стариот дел на градот е изградата на Словачкиот национален театар, изградена во неоренесансен стил, и Словенечката филхармонија. Главна градска атракција од поновата историја е мостот на реката Дунав, изграден во 1972 година, првично наречен мост на Словачкото востание. По осамостојувањето на Словачка во 1993 година па се до лани, бил преименуван во нови мост, како што си го нарекувале жителите, за потоа повторно да му биде вратено старото име. Но она што го прави навистина уникатен и единствен во светот е тоа што тоа е висечки мост со асиметричен распон на каблите само на едната страна, со должина од 430 метри и тежина од 570 тони. На самиот врв се наоѓа ресторан во форма на летечка чинија, поради што е наречен непознат летечки објект или НЛО.
посебно впечатлив и интересен во ноќните часови. До него се стига преку специјален лифт, вграден во источниот столб, и нуди единствен панорамски поглед на градот. Мокиниот Дунав е премостен и со уште неколку железнички и патнички мостови, а за оние кои сакаат да се препуштат на неговата силина и убавина, се организираат речни патувања до блиските туристички атракции или до австријската престолнина Виена, одалечена само 60 километри. Братислава денес е ултрамодерен град, со низа уредени зелени површини и современи зданија, како што е зградата на Словачкото радио со форма на превртена пирамида, а веднаш до неа застаклениот облакодер, седиште на Народната банка на Словачка или пак камзичката телевизиска кула со ротирачки ресторан. Со капацитет да ги задоволи вкусовите и на најприбирливите, Братислава е силен магнет за посетителите од целиот свет, кој високо котира на туристичката карта на Европа. Градоначалникот е шеф на извршната градска власт и е избран со мандат од 4 години. Оваа зграда е седиште и на градскиот совет, тело задолжено за буџетот, урбанизмот, инфраструктурата, образованието и културата. Токму потребата од размена на искуства и идеи на локално ниво беше причина за тематското патување во Словачка и Чешка од страна на македонската делегација предводена од министерот за локална самоуправа, Државниот секретар за екологија, директорот на Бирото за регионален развој, 25 градоначалници од источниот, југоисточниот и скопскиот регион и раководителите на центрите за развој на планските региони во организација и финансиска подршка на ГИСРЕД програмата. На првиот работен состанок беа презентирани незначајните инфраструктурни проекти во Братислава, како и можностите за инвестирање. Имено, делегацијата беше запознаена со значени економски податоци за Братислава како главен град, како на пример дека овде се произведува 25% од вкупниот бруто домашен производ на Словачка, па токму затоа градот е во можност да кофинансира големи инфраструктурни проекти како дополнување на европските фондови. Оваа посета беше особено значена и корисна за размена на искуства за нашите градоначалници од скопските општини, кои детално се запознаа со оперативните програми за транспорт во градот и регионот Братислава. Првиот користи 20 милиони, а регионот дополнителни 100 милиони евра. За реализација на инфраструктурни проекти, како примери, беа посочени реконструкцијата на железничкиот мост во вредност од 80 милиони евра, како и реконструкција и модернизација на трамвајски линии во вкупен износ од над 10 милиони евра. Иновациите и трансферот на технологиите на Братиславскиот регион беа презентирани на состанокот во Министерството за транспорт, градба и регионален развој и Министерството за земјоделие и рурален развој на Словачка. Од македонска страна пак беше посочено дека Република Македонија досега искористила околу 40% од ИПА фондовите, со што може да биде релативно задоволна. Министерството за локална самоуправа менаџира со фондовите за меѓугранична соработка и во моментот се реализираат 4 програми со соседните Бугарија, Грција, Албанија и Косово со 60% на искористеност на средствата. Сепак, интенцијата е постојано подобрување на квалитетот и квантитетот на понудените проекти и приближување до стандардите на Европската Унија. Локалната власт во Словачка по однос на структурата во многу се разликува од нашата. Таму постојат над 2800 општини и исто толку градоначалници, односно секое населено место има своја администрација. Пример за тоа е и малата рурална општина Штврток на Острове, со нешто помалку од 2500 жители. Како и во останатите и овде, над 50% од буџетот го чинат средства од националната каса, а остатокот се прибира по пат на комунални давачки и наем на спортски и културни објекти во собственост на општината. Министерот за локална самоуправа Тахир Хани се сретна со својот колега од Министерството за земјоделие, каде беше дискутирано за регионалниот развој, поточно што тој опфаќа во ингеренции на ресорното министерство и за соработката со неговите структури, понатаму за законската и институционалната поставеност и финансирањето на истиот. Словачкиот министер ги посочи предизвиците со кои се соочиле во минатото и сега, како и фондовите кои се користат за имплементација и начинот на приоритизација на областите во стратегијата за регионален развој. Заеднички заклучок беше дека Законот за рамномерен регионален развој во Република Македонија овозможува намалување на диспаритетот на планските региони во земјата.
Замокот Вранов на Дуи се наоѓа на јужната граница на Чешка и е една од најрепрезентативните барокни профани градби во Централна Европа. Првите пишани извори го споменуваат во 1100-та година како здание кое во себе обединува римски и готски карактеристики. По пожарот од 1665-та година, замокот целосно е девастиран. Најнапред е обновена и украсена импресивната сала на предците, која доминира над околниот пейсаж со своите визуелни карактеристики. Подоцна е изградена капелата посветена на Светото Тројство и резиденцијални простории. По Втората световна војна до денес, Вранов на Дуи добива статус на национално културно наследство и е под заштита на државата. Лоциран е во западниот дел на националниот парк Подуи, чии недопрени природни редкости останале зачувани, иронично, но поради фактот што токму овде се протегала железната завеса. Во моментот се реализира проектот за велосипедска патека, која покрај што има културно-историско значење, зашто некогаш оваа линија ги раздвојувала, а денес ги обединува земјите и народите што живеат покрај неа, ќе се користи и за рекреација. Оваа патека минува низ Македонија, низ источниот и југоисточниот регион, а средбата беше можност за македонските институции да воспостават контакти за идни партнерства за проекти во врска со велосипедската патека. Брно е втор по големина град во Чешката република со над 400 000 жители. Се наоѓа во југоисточниот дел на земјата во регионот Јужна Моравија. Основан е во 1243 година, иако реонот е населен уште во 5 век. Се до половината на 19 век бил користен како одбранбена утврда, од кога бедемите ќе бидат заменети со градско зеленило и градби во виенски стил. Тврдината Шпилберг или дворецот Брно е веројатно најпознатиот затвор на империјална Австрија до 1858 година. На другото градско возвишение, високо се издига катедралната црква Свети Петар и Павле. Интересно е тоа што символ на градот е крокодилот, зад кој се раскажува фантастична легенда. Историската вистина говори дека кон крајот на 17 век, оваа фигура во природна големина ја подарила висока турска делегација, и од тогаш па до денес, крокодилот е заштитен знак за многу компании и спортски тимови. На площадот е градскиот пазар, а во централниот дел се издига споменик, на кој се представени трите главни антички митолошки божества, кои ја воздигнуваат божицата Европа. Наспроти е хотелот Грандеза, во текот на големата војна седиште на Гестапо и главното мачилиште за чешките патриоти. Ова е новата зграда на локалната самоуправа која допрва ќе биде пуштена во употреба. Затоа македонската делегација беше примена во постоечката, во самото градско седиште во непосредна близина на така наречената Стара куќа, важен градски културно-историски споменик. Само од предпристапните и пристапните фондови на Европската унија во градот Брно се слеале 1 милиарда евра за реализација на инфраструктурни и проекти од социјалната заштита, образованието и културата. Градскиот годишен буџет изнесува 400 милиони евра. Меѓутоа, важно е да се каже дека најголемиот дел од средствата се од националната каса, со што процесот на децентрализација во вистинска смисла на зборот не е имплементиран. Туку, како што и рекоа нашите домакини, тој е само на хартија. Македонските градоначалници со став дека нашиот децентрализиран систем е во далеку понапредна фаза, што овозможува и поголем домакинлук во трошењето на општинските пари. Од друга страна, и во Чешка постојат над 6000 општини, но се прават напори за започнување на фузионен процес, зошто, иако гледано поединечно, тоа представува малубројна администрација, некаде со само 5 до 6 лица. Сепак, во глобални рамки се работи за гломазен апарат, кој е на терет на сите даночни обврзници.